Вратите за грипот во источниот регион и оваа сезона се ширум отворени. Вакцините се и скапи и ги нема, се жалат граѓаните на првиот ден од стартот на вакцинацијата против сезонскиот грип. Е, поскапи се, поевтини беа, 400 беа. Лани не вакцинираа без пари. А сега, колку и да е, мора. Видите, прво, за вакцинирањето нема цена, да ти кажам право. Скапи ли се 650 денари? Како за кого? Скапи, ефтини, не, секој ден се вакцинира, жената ќе се вакцинира. Сега ќе имам дајте. Така. Значи, и да се скапи, мора да се... Е, па, треба да се вакцинира, бидејќи секој ден се вакцинира, и вака не треба. Полошо од тоа што вакцините се скапи, за граѓаните е тоа што ги нема. Токму тоа, минатата година, дури во Скопје одев да се вакцинирам, бидејќи овде беа завршени уште првиот ден кога почна вакцинирањето, се јавив некаде околу 13 часот и беше завршена работата, немаше вакцини. Е, сега, овој пат, на време. 4-5 години пред тоа се вакцинира, сега моментално, лани немаше. Сега за тој порани да дом. Секоја година, секоја година за овај, а оваа година не знам дали ќе ме вакцинират. Проблемот со малиот број на вакцини е присутен секоја година. Во меѓувреме, бројот на оние кои се имунизираат е многу поголем, па оттука и кусокот. Така, во источниот регион на располагање има околу 5000 вакцини, на речиси 180.000 жители, а побарувањата се најмалку за три пати поголеми. Недостатокот на вакцини секоја година во ризик става огромен број на потенцијално заболени, па оттука и прашањето: зошто државата, ако нема бесплатно, не овозможи граѓаните барем да си ги платат? Последиците од оваа политика се максимално нерационални за сите, бидејќи лекувањето подоцна чини многу повеќе отколку вакцината. Овде треба да се пресметаат сите болнички денови, отсуства од работа и неограничени лични проблеми. За илустрација, лани имаше над 20.000 случаи на грип, а за 28 грипот беше фатален. Годинава сезоната сѐ уште не е започната, а веќе се регистрирани првите стотина случаи заболени од грип.